Тодоровиќ најави бесплатни паркинзи, а денеска директорката на паркинзи остави можност за платење 170 порака. Бесплатни се или не се паркинзи? Значи, благодарам. До денеска имаме пријавено 76 точно случаи на граѓани кои што одлучиле да се паркират во општинскиот центар и на кои што им извршена наплата. Сетете се дека тој ден беше 1 април. Значи, одлуката е април или лили. Да повторам една многу битна работа за која што се добива кривична пријава во оваа земја. Одлуката мора да ја потврди Советот на Обштината. А тоа не е можно прво затоа што стариот состав е распуштен, второ затоа што новиот Совет е со мнозинство од нашата коалиција. Така што уште една лага за граѓаните на Обштина Центар, сум убеден дека ќе придонесе да се излезе масовно гласањето и се разбира да не се гласа за оние кои што во трка да ги повторат нашите, моите проекти, на крај излегува буквално смешни и граѓаните велат не ја дека таа најава на господинот Тодорович е всушност едно прва апелска шега. Дали има други прашања? Женовски следнава работа. Излегува некои информации дека во времето на градоначалникувањето на Пенов тој дал во владение паркинг на клинички на фирма која е регистрирана на вашата домашна адреса. Вие ли го работевте тој паркинг? Значи, најодговорно тврдам дека ниту сум работел со некој паркинг и така натаму. Пазете, вчера портпаролот на ВМРО да помене држи пресконференција пред антикорупцијската комисија. И он бара да заседава антикорупцијската комисија. Значи, ВМРО да помене се однесува како да е во опозиција. А ако Управниот суд, Уставниот суд, сетете се донесе одлука во рокот неколку часа кога господин Тодоров, министер за здравство, бараше нели да се поништи одлуката за штрајк, убеден сум дека може и антикорупцијска да заседава веднаш. Ја самиот барам антикорупцијска комисија да заседава и да ги гледа сите анкетни листи што ги има пополнето како пратеник. На крај ќе искочи дека јас сум побогат и од господин Тодорович. А тоа, верувајте, нема граѓан во центар што го мисли. Не се зборува за мене дека имам стан или вила во Халкидики, за некој друг се зборува. Меѓутоа, нека институциите во државата ги проверат сите информации. Мене ми е многу интересно како ви информации излегуваат на 2-3 дена пред вториот круг. Да беше тоа така, ќе излезе предходно. Сте купиле во тоа време стан од 90 на метри квадратни за 800 евра квадрат. Значи, сите информации. Јас сум спремен да ги дебатирам со господинот Тодорович. А институциите во државата нека заседават, нека најдат што криминално направил Женовски Андреј. Воедно, кога сме застанови од овие ликови кои што се појавуваат во локалната самоуправа, во ова изборна трка, меѓу кои што сум и јас, особено за Обштинскиот центар, нека се поразговара за станот на господинот за кој што вчера го прозвав. Никаков демант дека односителот на листата на ВМРО ДПМН во стан на член на неговото семејство живеат петорица од Пустец. Министерката за внатрешни работи дава демант кој што е се само не демант, туку партиски памфлет. И не е точно дека за ова е виновен Државната изборна комисија. МВР е тој кој што издава лични карти. Доколку се констатира, ние констатиравме, злоупотреба на местото, на институцијата, на функцијата, за тоа се одговара во ова држава и ќе се одговара еден ден. Оној што ги уфрлил, гласачите од Пустец, ќе одговарат. ВМРО ДПМНЕ не е изнервиран најмногу затоа што ги пронајдовме овие лица. ВМРО ДПМНЕ е изнервиран што и покрај тоа што ги уфрли овие лица, повторно изгубија во првиот круг и повторно уште повеќе ќе изгубат во вториот круг.